Со распокинати сили во натегната атмосфера при заемна недоверба, самите си наштетуваме, си нанесуваме штета едни на други. Овој опис, за жал, премногу подсетува на атмосферата во која денес се уште се наоѓа Република Македонија. И македонската диаспора е загрижена за ова состојба, бидејќи се што се прави во татковината неминовно се рефлектира и на диаспората. Не смее да се заборави дека Република Македонија не е само држава на македонските граѓани што живеат во неа, туку и татковина на нејзината диаспора што живее надвор од неа.